Чичо, Чичо, дојде, а? Јас би дошол. Тука не се плаќа. Знам дека ти интересира и како изгледа, и како се однесува, и како збори. Добро, сите не интересира поише како изгледа. Е сега, таму кај што сакате да видите како изгледа, се плаќа, има цена, тука не. Стефан Лазаров е во ваша должност, во ваша изведба денеска заедно со вас. Тука сме за Теодора Мартиновска, која што е мега популярна, мислам, дечки. Јас Марта ќе ме прости, ама денеска сме тука сите за незе. Денеска сме тука со Теодора, многу ми е кеф пред се да кажам, бидејќи прифат интервју да направи со мене, прв пат зборува јавно, прв пат ќе видим и ќе биде многу искрена и отворена на темата OnlyFans. Видовме дека Диана OG напушти интервју пред некој време, меѓутоа јас денеска ќе бидам джентлмен и нема да поставувам недолични прашања. Дами и господа, тука е со нас Теодора Мартиновска, аплози Теодора Мартиновска! Како си? Морам да кажам дека многу возбудена, има трема. Добро, прв пат снимам во животот сега, да, и само ти кажам, бро, дека многу изгледаш и секогаш викам за гостите кои што вака ќе се облечат и спремат дека ми даваат голема почит и ме вреднуваат. Знам дека си се облечена за тебе, меѓутоа ја така се осеќам. Па добро, мал се. Ведете помал. Како си? Супер ти, како си? Шо имате? Супер сум јас, еве со Опасиев сгазив, сега редно време и со тебе да сгазиме, да ставите лайк и сабскрајб. Зашто не си давала до се интервју? Па не сум се чувствувала доволно комотно за да дам интервју. Јас се надам дека со мене се чувствуваш. Да, тотално. Ја ќе биде супер. Знам. OnlyFans, многу интересна тема. Ти си првата македонка, ако не се лажам. Не, втора сум. Која е првата? Донацо, Принцес Донацо. А, Принцес Донацо е првата. Ама ти си првата што сте ваков печаток. Па, ако ти викаш така. Траги гледачи, и тука сме дади днеска. Добро, знаеш како, сакам бидејќи ти е прво интервју ова, сакам да ми кажеш малку поише за тебе. До сега јавноста, луѓево, јас сме те гледале во екстравагантно издание, во многу секси издание, не те гледаме дека зборуваш, туку гледаме како изгледаш. Па сега мене искрено ме интересира кој е Теодора. Еве дојдеш од Струга, моментално знам дека живееш во Скопје. Мене искрено ми делаш на многу амбициозна девојка. Не знам, до сега си се бавела ли со нешто, со што си работела? Со OnlyFans. Да. Добро, ајде тоа што кажи ми веднаш, како дојде до OnlyFans, Мохамедот? Па јас OnlyFans знаев уште од 2018-2019 година, што тогаш сакав да направам јас OnlyFans, значи. Па вио дека почна да е популарно во Америка, американски ве познати личности почна да го користат. Па после тоа видов дека и во Србија почна да стана популарна, па си реков, why not, just do it. Таму Анджела Вештица растура. Да. Нели? Имаш некој вака нума таму, кои се други? Од Србија? Па, ја искрено сум Анджела, јас знам. Октаго Анджела е врв. Анджела, да. Најдобра е. Добра е. Најдобра е, да. Добра и одлучуваш да се бавиш и ти со OnlyFans. Да. Види, многу прашни има на оваа тема. Сега почнуваме лаба од реги, гледаш и да видиме да се опушти девојчето прво. Многу го сметаат ова за недолична работа, за не сакам експлицитно да делувам и јас, меѓутоа мене ме интересира како ти гледаш на OnlyFans. Како гледам на OnlyFans? Како обична работа. Како на обична работа? Така, како обична работа. Како работа си е работа. Да работиш на пазар или да работиш во кафич или да работиш како адвокат или доктор? Па сега гледај, OnlyFans го сметам на некој начин да е онлайн секс ворк. Така јас го гледам OnlyFans. Добро. Реално онлайн секс ворк не е обична работа, како и секоја друга. Добро, ма сепак е работа. Тоа се слагаме дека е работа. Добро. Како функционира на пример? На кој начин сте платени? Како ги заработувате парите? Да почнеме од како треба да направиш акаунт, се таму. Па ете да. Од денеска одлучувам, сакам да работам со OnlyFans, што треба да правам? Океј, за да имаш OnlyFans, треба да откриш девизна сметка во банка. Добро. Треба си над 18, тоа е најбитно. Добро. После тоа си креираш вертификација, лична карта, тоа ти бара нормално дека тука и пари се работи се. И имаш акаунт, после неколку дена. И тоа е тоа и после? Тоа е тоа, сега зависи ти каква... Каква содржина сакаш? Добре, знам дека на OnlyFans не се постираат само голи фотографии. Не, можеш и фитнес програми, се можеш. Океј, на што се одлучи Теодора? На експлицитен контент. И тоа, каков? Кажи ми за почетокот, мислам, верувам дека не е едноставно. Бев превозбудена, значи. И не бев толку сигурна, знаеш, дали ќе ми успе тоа нешто. Кога почнав нормално, че си викам дали ќе имам субскрајбери. Пошо немаше толку многу во Македонија OnlyFans, само јас уште едно момиче бевме, свеќаш? Не знаев. И јас се спремив психички, неколку месеци се спремав, пошо сепак ти знемош пи тоа работа, зашто знаеш дека поинаку си гледан од сите. И така се одлучив и најдеш посетив. Многу е тешко психички, нели? Многу. Кажи ми за првата слика што објави, мене ме интересира. Каква беше сликата? Да? Одма. Ти направија скриншот и објавија јавно? Одма, да, во група. Мислам, две слики стави. Може да ми ги опишеш тие две слики? Не би сакала. Не сум ги видел, затоа прашувам. Експлицитниот стилот на, не знам, горе си гола или како му? Па сега, така
сканеш, ама не можам да опишам, знаеш. И многу ме интересира како девојка која што може тоа да го прави, сега имаш срам. Дали немам тоа... срам, очигледно. Па, окей, почнеш со OnlyFans, кои се реакциите? Секакви реакции. Мислам, од дома прифатија. Е, тоа ме интересира, каква беше реакцијата од дома? Па, мајка ми мене ми купи телефон за отпрема OnlyFans. Мајка ти ти купи телефон? Да, ми изненади. Право, мама. Некоја модерна мама ќе бъде. Да? Да, ми знаеш, ми рече, бе, ти iPhone 12, тоа спори си OnlyFans. Заработува. Да. Браво. Па јас мислам дека најчесто во оваа работа е проблемот ако немаш од дома поддршка, нели? Да, дефинитивно. Ако не си поддржан, не значи од дома, току и луѓе во што ги сакаш во глобалот, блискиот твој круг, не го соосеќаш. Мм. Ме разбираш, јас бев многу поддржана од сите, од другари, родители и се. А како ги заработуваш парите? Кој е начинот? Дали ти пишуваат, дали бараат, што бараат? На кој начин заработуваш пари? Преку subscribe, преку ППВ, тоа се е ППВ? Pay-per-view. Аха. Тука значи праќаш слики. Добро. И тие ти мора да ги купи тие слики за одредена цена, на пример customize слики, custom слики, зависи. Добро, јас знам дека си во моментално во 1% во светот, не во Македонија. 0,9%. И тоа го помина. Вчера. Колку луѓе ти бараат такви слики? Охо. Добро, кои услуги ги даваш ти, Теодора, кажем? Па сега, поиќе услуги. Пример, да пишеш со мене. Ама не пишуваш нормално, предпоставам. Па не, нормално се. Секс тајпинг се вика тоа? Да, секстинг. Како изгледа тоа? Стварно, ме стварно ми интересува. А зашто не платиш и не видиш? Па добро се, вајде, вајде имам само малце тука предност, дека не знам, еве јас ти давам на каналот. Не можам јас тоа све да откривам. Ке му те помартав. Колку пари кошта ти еве за секс тајпинг? Зависи. Еве за мене каков процент би би дала попус, мора ми даш по. Ајде 50% попус за Лазаров, $5. $5? $5 за тебе. Марта ке мута по иначе би платил. Добро, и како се води конверзацијата? Добро, окей, $5 за тоа. Кажи ми ги другите работи, менере. Што повеќе од секс тајпинг може да се добие кај тебе? Плати по види, не можам поиќе од тоа да ти откажам. Добро, можеш мала промоција, не знам, дали до кој... Па голотија можам да кажам. Голотија? Дефинитивно. До кај ти е границата? Нема граница. Значи, Теодора се соблака скроз голо. Мхм. Немаш никаков проблем. Не. Добро, нели ти е страф тоа све дизе за јавно? Не. Тоа, мислам, пробувам да те сватам... Мислам, за... другарки ми звонете, ей, Теодора, ти излезе гола стикава, аз му кажа, окей, шо? Да? Добро, не ми е гајле. Не ми е гајле, едноставно. Си викам, че пријавам и готово. Не се замарам, стварно. Вече со тоа, ого. Браво, мислам, многу самодоверба. Окей, стајв на Инстаграм, после ќе прочитаме и прашања од вас. Најчесто се колку се заработува, дали се заработува, дали се живе тоа? Мислам, дека е солидно за Македонија. Да, може да живеш со тоа. Дали е доволно таа заработка? За македонски стандард, доволно. Добро, свесна си ли дека после тоа може би нема да можеш ни на друга работа да работиш? Да, свесна сум. Затоа реков дека имат последици повеќе негативни и него позитивни од OnlyFans. Кои се последиците? Па, имат само една позитивна страна OnlyFans, тоа се пари, а има многу повеќе негативни. Затоа, пример, девојки ве пред да отворят или добро си размислят како ја што си размисли. Пошо е и опасно за тебе, а и тоа дека нема да можеш после тоа работа да најш е... Чека, опасно предпоставам, манијаци или нешто? Да, да. Си имала некој проблем до сега со тоа? Па да, сум имала. Значи, јас сум мала, имам проблеми со тоа. Например? Да ми спија луѓе пред куќа. Ти спијале луѓе пред куќа? Да. Буквално пред куќа. Неколку дена, не само еден ден, значи да. Ти спијале луѓе пред куќа? А, добро, мене ме интересира дали имаш дечко? Не. Мислиш ли дека со ваква работа можеш да си најдеш некој што ќе те разбере? Искрено не ми е гајле. Пошто ако ме сака, некој сака кој ќе ме сака. Као не сакам да имам маш, е конзервативен. До мене, дефинитивно. Со конзервативни сваќања? Не. А, окей, дали во ова, пример, има некој си уметност, естетика, да, кој што... Да, има уметност. Во голотија мислам дека има уметност. Колку време посветуваш на фотосесиите? Секој ден не, зашто те прашам, извини, на ова, бидејќи многу од луѓето, предпоставам 95% го смета тоа за курварлук. А дали ова е продавање на своето тело на таков начин, да кажеме? На онлайн начин, да, пошто сепак ти се ти го сликаш твоето тело и за работ пиша твоето тело. Добро. Еве Диана напушти интервју кога праша со проституција нешто поврзано. Како мислиш имаш? Било навредено, така да ја разбирам. Ја мислам дека проституција е многу лош термин искористен. Тие што работат проституција, еве да речеме, се sex workers. Значи тоа е sex work. А добро, вие што сте? Ние сме на јас сега да ти објаснам. Сметам дека OnlyFans е на некој вид онлайн sex work. Пошто ти сепак нудиш експлицитен контент, разговараш за такви теми таму со твоите фанови, значи не е моделинг дефинитивно. Друго е моделинг, ова е друго. Соблакаш тука, све да. Правиш.
Океј, имам интересни прашања од фанови. Пред да ги пуштиме, мене ме интересира мислење за Дијана. Видов дека Луна има почнато. Како тие се движат, како мислат? Јас ги поддржавам и ги знам двете, да. Дали ти би го препорачала ова на младите девојки да го работат? Ако се психички стабилни, да. Ако се спремни. Океј, и уште неколку ме интересира какви понуди добиваш. Секакви. Дај нешто, кажи ли нешто. Па, гледај сега, имаш секакви понуди од секакви лиш. Сигурно се добива ретардирани понуди некои. Да. Не знам. Ти нудите илјаници евра, не мог да одаден на вечер со тебе, такви ствари цело време. Добро, нема шанси да прифатиш такво нешто? Па не. Дали би прифатила пари за секс за една вечер? Не. Не би прифатила? Не. До таму, значи, не одиш? Па не. А си пратила фотографии скроз гола, мислам, нешто? Да. Да? Ага. Имаш пратено? Ага. Која е цената за таква фотографија? Па ти кажа, плати и види се, не можам све да кажам. Па колку е? Кажи колку е цената. Па или са солино е за македонскиот стандард. Сточе. Сто неари. Евра. Тука? Помалце? Лере, па са фина сум, не гледаш? Да. Добра сум, значи. Значи Марда ке мута, па ја вие шо немате девојки, може да си отидат. Добро, може процент да добиам некој зоо. Па сега. 10% за мене. OnlyFans 20 ми взема, са не си ферити. И, ау, 20, чеки, 20% ми взема? Да, и са ти 10%? Много ли е? А данок? Не мора процент, прати ми без да ти плато. Марта ке муте, па не се дешава. Океј, имаме интересни прашања од фанови, мислам, како што приметувате, доста интересно. Кај ми е телефонот? Дали може Лорд да го добивам телефонот? Значи, тука го немаме асистентот. Другарка ми Тара Симов има едни две прашања и ми рече конкретно да ти ги поставам и да се знае дека се од Тара поставени и се така малце зезнати, се надам дека нема се налудиш. Не. Не е добра никогаш, така. Поздрав до Тара. Има ли аргумент и причина девојка на млади години да продава слики од своје голо тело? Па тоа е моје право и моје тело е. Како што сакам можам да правам со моето тело. Се смета ли за неспособна да најде нормална работа? Не, се сметам за паметна, дека не е начин да правам пари. Имаше многу и повеќето се недолични, не би сакал се да ставам во ситуација, мислам, себе си ќе се ставам дека сум дебил. Затоа одбрав некои што од прилика би били интересни. Е, ова, имам Liquid Photos, тоа се фотографии кои што излегле во јавност. И што мислиш за тие фотографии и општо за разголените фотографии кои што излагаат во јавност? Мене тоа ме интересува. Добро, кажа дека немаш страф, меѓутоа... Имам страф, ама можам тужба да ти мавнам, као... Тоа е тоа. Да? Да. Добро, немаш никаква онака чувство на страв дека нешто ќе се... Не, не. Затоа викам треба психички да се спремиш. Добро, колку чини една вечер со неа прашуваат сите претерано? Не одам за пари, ти кажам искрено. Добро, тоа не го правиш. Не. Дека би го правила, да би кажала. Што мислиш, до нашиот менталитет е дека сакаме да одиме постојано натаму или зашто не може да разберат кај нас дека ова еден вид на работа? Што секој тренд касни кај нас. А ова е тренд. Во Америка почна да е веќе се иде колку светот. Па кај нас за некој 50 години, че дојд мислам. Океј, дали користи во фотографиите, најверојатно нема виден овој секс играчки, како се кај тој, секс тој спишува? Па имам. Користиш и тоа? Па имам нас некои слики. Од тебе излези видео, едно така или слика беше? Видео? Видео, да, у доги позиција беше. Ау, да. Така? Твитер беше видео. И тоа, такво нешто ја видов. Да, го имам тоа објавено тамо. Ти го имаш објавено? Да. Имате однос? Сега, плати и види. Сега. Па добро, кажи ми нешто, отприлика. Па сега, не можам да откривам до толку, ама битно објавено е видеото. Немаш проблем од ни една таква ствар, да излезе ја? Нема. Океј. Еве интересно, зошто лаже дека е цената на 80% намалена, ова се некои фанови нервозни? Ама е намалена. Цената е... Цената си остане иста 4 евра како што си бе. Ова е за сабскрајбери, факт. Па, 20 долари ми е мене, значи, цената месечно. И намалена е на 80%, што сега ми е 4 долари. Аха. Да. Дали може да направиме некоја акција после видео да биде на 3 долари? И сите да го подржите Мазаров за да ви направи тука и да ви направите промет на девојката. Може ли? Еве, да ставиш 24 сати после интервјуот 3 долари. Добро, бе, Мазаров, сакаш free subscription? На мене? Да. Не. Еве, Даре, позади камерата, сака он. Колку заработуваш од OnlyFans? Дали би сакала некоја сума, да ни кажеш? Не дискутирам за пари вако, за суми, ама ти кажа дека доволно ми е, солидно е за македонскиот стандард. Кој заработува највише, ти, Луна или Дијана? Не знам, немам дискутирано со нами на колку заработуваат. Имаш некоја мистерија, мистериозност во тебе? Ок,
Океј, океј. Тешко е да се извлечат одговори од незе. Дали незиниот син ќе биде горд на незината сегашна работна позиција? Да. Океј, многу гордо го кажа ова, мора да ми го образложиш. Зошто не? Не знам. Како мислиш дека син ти ќе гледа ако си ги види фотографиите на мајка му после 15 години? Дали мислиш дека за 10 години ова ќе се дискутираат? Не. Знаеш како? Дефинитивно. Дали си ја гледала Проличата Северина? Да, го имам гледано. Знаеш дека се уште актуерена беше пред 20 години? Па јако е. Што за да не? Па не, оке, али од тебе пример имам многу повеќе са од таа гледна точка. Ама не, можда, а зашто не ме прашаш дали сакам да имам деца? Сакаш ли да имаш деца? Не. Зошто? Зошто моментално мислам дека не сакам. Не, добро, тоа е моментално. За потака не можам да знам. Ама дали би бил горд на мене, не знам, искрено да ти кажам. Валда да, уже че сум богата. Секој сака богата мајка. Реално. Добро. Дали ти смета кога ти пишуваат вулгарни работи? Не ми ја гајде. Не се фокусирам. Но како доживуваш тоа? Не го доживувам. От другата страна, манијаци, некои ти пишуваат све свашта. Ама тоа ми мене секој не ви е, значи. И попа да ми допаде. Ти си фактички навикнута кога се камериве. Да, на, како што правиме муабет, како ти се камериве. Добро. Мој да прочитам ли јас? Да. Дали твоето тело е природно или имаш силикони? Имам силикони, да. Друго се е природно. Дали низите родители се гордиш, има OnlyFans, горди се, еве накратко ќе кажам, пошо кажав мајка ми купи телефон, татко ме поддржава, другарите ме поддржаве, тоа е тоа. Дали е вистина дека за еден сат бара 500 евра? Не, не е вистина. Што значи тоа еден сат? Не ме кебе ни еден сат со мене, како додам со него, не еден сат. Добро, за тоа немаш цена, предпоставувам. Не одам. Да, немаш цена. Да, кажа. А добро би ставила некоја цена за такво нешто? Не, ама гледај, сега ја шујат и одговорам на ова прашање, че е грешно, така да поубо ништо. Значи би ставила цена? Не. Па, добро. Ама искрено ќе ти кажев сега. Да, да, се страмам, значи ја додев за пари, ќе си кажев. Ја ништо не се страмам. Стај цена, стај цена. Дали би му пуштила жешка слика на Даре? Да! Дојди, дојди. Ти ми скуткај мене. Сакам. Ај замоли у камера за да ти даде жешка слика. Теодора, сакам да ми пуштиш жешка слика, ма те молам. После ова добиваш free subscription. Годишен. Годишен. Мудри виски ти давам. Дали би била шугар мами? Не. А дали посакаш да имаш шугар деди? Па може да имам. Имаш или немаш? Може. Океј, ајде уште едно прашање. Дали Теодора планира да снима OnlyFans од тебе? Не. 5000 лайкови и Стефан Лазаров отвара OnlyFans. Ајде. 5000 лайкови и не отвара OnlyFans, па сега вие. Не, не, отворат OnlyFans. Okay. 5000 лайкови отвара Стефан Лазаров OnlyFans. Дај уште неколку прашања, имам доста име на гледачите. Ајде. Што планираш со тој OnlyFans? Верувам дека ти се развива во некое поле, кај се гледаш со тој OnlyFans. OnlyFans ми оди моментално се по-добро и по-добро. Пошто гледам дека влагаш на светско ниво, веќе си многу популярна. Македонците најверојатно веќе и пари ќе нема да те платат. Па немам само македонци. Дали ќе ја дигнеш цената? Попусто да го трнам. Да го трнеш попусто, да ја дигнеш цената и за таа цена да добиваат срекните гледачи малку повеќе голоти од тебе. Можда. Не знам искрено ти кажам, ништо не знам. Дали може како за крај да ми кажеш која е сцената која што би отишла највеќе да ја направиш? Како? Сигурно имаш замислувано некоја сцена експлицитна со можеби двајца партнери, со уште еден партнер или партнерка или шо и да е како кучиња врзувате мачки. Генгбенг мислиш ти, а? Генгбенг. Генгбенг. Дали би правила таква фотосесија, Теодора, не мислев на actual генгбенг. Не знам. Не знам, треба. Плати си па видиш. Плати па види, да, така е. Може да имам. Од кајеш дека немам? Си правила така нешто? Од кајеш дека немам? Си учествувала во генгбен? Не ти одговарам. Ама од кајеш дека немам? Значи, платите си ке си видите, така? Така. Фала ти што беше отворено на овие теми. И ако Диана ја праша за проституција, јас ке ти посакам среќа и никогаш нема да го кажам тој збор, бидејќи сметам дека барем те гледам дека си стрекне задоволни, ако те прави тоа стрекна, јас сум пострекен за тебе и ти посакувам многу стреки и успех во тоа што го правиш. Фала многу и јас тебе исто. Фала ти. Only fans од кој чекот. Фала ти. А вие бидете паметни и одвоите... 5000 лайка. 4 долари за да видите во... Ти колку долари ќе отвоја? Нема да направам Only fans. 5000 лайка. Не ставајте лайкови. Само ово видео не мора. Ово видео не ставајте лайк. Иначе дечки ќе гледате уште едно видео со Теодора, тоа сакам да го кажам како за крај. Ова е како вовед во тоа што го правиме,
А во недела ќе гледате прашања кои мажите не би ги поставиле на жена, верувам дека уште поинтересно ви интересира. Дали си спремна да одговориш сега на тие прашања? Значи ти си сега спремна за све? Добро, не баш за све, али спремна си. Хвала ти што одвои време, а се гледаме во недела во уште едно ново видео. Чао, дечки. Чао. No phone calls, just text.